Makedonski od jazik ima odlični pisatelji, ima lektori, ima stručnjaci za lingvistika, ima institut za makedonski jazik, imame rečnici, gramatike, dur imame i tolkoven rečnik, najposle pouke za jazik. Se čini da imame se koje što je neophodno, koje što mu je neophodno na jazikot. Međutim, nasproti se to toa imanje, od druga strana se čini deka makedonskiot jazik nema dobra sostojba v momentot v koje što se naoge. Smetam deka makedonskiot jazik denes je v pološe sostojba od koliko što beše v koje bilo včera. Sve to ono što go gledame na televizija, što go slušame, što go čitame v pečatenite elektronskite medijumi, na portalite, na socijalnite mreži, duri ono što go fakjame v beglo razminuvanje so građani po ulica, ni dava signal deka nešto ne je vo reco jazikot, nešto ne je kako što treba da bide, kako da odime nanazad, a ne odime nanapred. Ona slušanje na floskuli, na zborovi isprazneti od značenje. On je česti početoci na rečenici v oficijalna komunikacija so jas, so videte, so koristenje isključivo, reči si isključivo naši odglagolski sistem v govorot se svede na istorijski prezent i na jedno besmisleno idno vreme, na jedna preeksploatacija na floskulata ќе, која што станува некаква мантра за некакво моментно ветување, за некоја корекција на денес, а не за реално идно време. Зборувањето во трето лице, прогонувањето на сложените глаголски времења, исклучувањето на л формата од јазикот. Се тоа се сигнали дека некои врски во обштеството се сериозно нарушени, дека образованието не ја врши или не ја завршило добро својата работа, особено последните години. Тој трансфер на вина, на одговорност на другиот пред нас, дека постојано некој друг е виновен за нешто, ги менува улогите во обштеството и во сето тоа страдаме сите, особено важно и тажно е што страда и нашиот јазик. Од учителките во основните училишта, како да очекуваме да бидат мајки на нашите деца, од лекторите, како да очекуваме да бидат учителки, да бидат коректив на елементарна необразба, на елементарно непознавање на јазикот и на правописот. Писателите, како да очекуваат дека лекторите се задолжени за книжевното, за нивното книжевно писмо, писателите сметаат дека на лекторите само тоа им е работата. А всушност, нели јазикот е многу важен за сите нас, јазикот сме ние и без него ние на вистина сме ништо. Што мислам дека треба да се поправи? Треба да си ги вратиме основните функции и задачи на обштеството, а за да ни помогне во тоа, необходно е да се сконцентрираме на образованието, да не заробуваме компетенции во некаква моментна добробит, да не голтаме професии, субспециалности за некои актуелни цели.